Ако идеме на призма на Large Language Models, има навистина многу. Меѓутоа, јас генерално го користам Perplexity, зошто го кажувам тоа? Perplexity едноставно многу добро функционира, поради тоа што активно го пребарува интернетот. Активно можеш да му кажеш кој модел на Large Language Model да го користи. Значи, ти преку Perplexity, особено платената верзија, можеш многу лесно да му кажеш: пребарај ми и направи ми анализа со ChatGPT, пробај со DeepSeek, пробај со Claude, пробај со моделот на AI на Meta, така да ја лично на сите би им го препорачал Perplexity, поради тоа што ако не сакаат да користат различни Large Language Models на повеќе платформи да плаќаат, овде на едно место кога ќе платат, на некој начин може да кажеш дека Perplexity е еден вид на агрегатор на таквите Large Language Models, буквално можеш да добиеш многу различни работи. Она што исто така би го препорачал на луѓето да прават, да пробуваат и други работи, и други софтвери, и други, да речеме, програми за вештачка интелигенција и да земат одговор од еден, да го штекнат на друго место и буквално да ги комбинираат одговорите за да добијат најдобро решение.